Овој прес го закажуваме по повод вчерашното жирирање на карикатурите и афоризмите, кои пристигнаа од 30 земји од светот, а нив ги разгледуваше меѓународното жири, составено од Кирил Бошкилов, Бугарија, претседател на жири комисијата, и членовите Јордан Попелиев, Македонија, Гани Сандури, Косово, Никола Сарајлија, Македонија, Ацо Гогов, Македонија, и Александар Филев, Македонија. Чест ми е да ги соопштам имињата на наградените карикатуристи, скоро целиот свет имавме учесници. Во мощна силна конкуренција, а некој мора да биде прв, нели? Златна плакета освои Хенрик Цебула од Полска. Сребрената плакета оди кај Милан Буковац од Србија и бронзената плакета Стојан Дечев од Бугарија. Специјална награда, како и секоја година, и оваа на Организациониот одбор на Струмичкиот карнивал ја доби Тоде Блажевски од Македонија. Поради големиот избор на квалитетни карикатури беа доделени и неколку дипломи на трудови кои можат да се рамнат со овие. Дипломи добија Миро Ѓоргиевски, Македонија, Иржи Срна, Чешка, Ивајло Цветков, Бугарија, Семеренко Владимир, Русија, Трајче Трајковски, Македонија, и Валери Александров, Бугарија. Како што рече почитуваниот Маријан Пецов Заков, во категоријата на афоризми најмногу трудови стигнаа токму од овој регион, од регионот на Балканот, иако имаше, се разбира, и од други земји, како на пример од Русија. Морам да речем дека првите три наградени, значи носителите на највисоките награди, златна, сребрена и бронзена плакета, беа доста изедначени во поглед на квалитетот, така што жирито имаше една работа да ги најде тие суптилни разлики во квалитетот и да ги додели тие награди. Ние одлучивме златна плакета да добие шифрата 111 на авторот Веселин Зидаров од Бугарија, сребрена плакета доби шифрата Мизогинија на авторката Дејана Саиловиќ од Србија, додека бронзена плакета доби шифрата Русоко Сабринета на авторката Ленче Стоименова од Македонија. Исто како и во категоријата на карикатурите, и овде имаше извесен број на автори кои има завидно ниво на квалитет, така што жирито сметаше дека треба тие да добијат една позитивна повратна информација, и тоа во форма на диплома, да бидат на некој начин валоризирано тој нивен квалитет и труд, така што жирито ги додели и следните дипломи. Дипломи добија шифрата Задни седишта на авторот Миле Ѓоргиевски од Македонија, шифрата Кербер на авторот Владислав Влаховиќ од Црна Гора, шифрата ВГ на авторот Веселин Ѓоргиев од Русија, шифрата Сирена на авторката Љупка Цветанова од Македонија и шифрата Клоун на авторот Мирослав Бошков од Бугарија. Сакам од мое лично име и од името на организаторот Националната установа Центар за култура Антон Панов Струмица да ја изразам мојата благодарност до сите учесници кои дават допринос на фестивалот, а особено вам кои го афирмирате и секоја година со вашиот допринос давате еден голем значај од публицистиката на нашиот фестивал. А воедно ги поканувам сите љубители на афоризмот и карикатурата дека фестивалот свечено ќе биде отворен на чист понеделник, 14 март, каде ќе бидат свечено доделени наградите на учесниците. Благодарам.